Во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Шеста поред еколошка акција спроведена во населбата Балканска во општина Штип. Се собираше шути смет, се чистеа улиците, истовремено се вршеше и подготовка за асфалтирање на истите. Реакција од граѓаните од Кочани дека диви депонии во оваа општина се почеста слика. Новиот градоначалник на Кочани Лјупчо Папазов со став дека ќе се исчистат истите, истовремено со најава дека ќе се гради претоварна депонија. Предвидениот рок за поставување улично осветлување на улицата пред зградата на општина Штип помина. Граѓаните се уште се движат во темница. Директорот вели улицата ќе светне наредната недела. Ако има нов ковид бран и економската криза, ќе значат нови отпуштања на работниците во текстилната индустрија. Перковска бара подготвување на нова стратегија за да обстане овој сектор. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!